таму се чувствува страшно, значи, можеби вие Овде многу. Да, Овде да палат највише. Овде депонија права, овде. Депонија права. И сега наместо во услови кога имаме светска пандемија, кога треба да се справуваме со неа, власта нема слух ниту за загадувањето, нема слух ниту за депониите, а уште пострашно нема слух ни за справување со пандемијата, со вирусот. Па некој носиме маски. Оставени сме, така е, затоа се собравме овде, ова е само почеток, ќе продолжи. Почитувани, аерозагадувањето и грижата за животната средина се теми за кои е потребна сериозна посветеност, а не лаги и празни ветувања. Доколку остане уште некој кој верува на власта, ќе ве убедува дека 4 години биле малку, дека проблемот само што не го решиле. Во реалноста, за власта грижата за здравјето на граѓаните нема важност. Важно е само да течат нивните тендери. Грејната сезона уште не започната, а мерните станици во Карпош веќе го регистрираат воздухот како токсичен. Граѓаните залудно објавуваат фотографии на запалени мини депонии, места каде се горат кабли и гуми. Залудно здравствените работници укажуваат на сериозноста и можните ризици со пандемијата за ковид-19 во услови на загаден воздух. Залудни се сите апели и декларации од невладините организации, кога градоначалникот на град Скопје и општина Карпош живеат во некој нивни свет, некоја нивна реалност, целосно игнорирајќи го фактот дека депониите постојат и дека постојат места што се типичен извор на загадување. За да им заштедиме многу време и уште повеќе средства, еве денес се обраќаме на една од локациите за кои што сите граѓани знаат дека се топи и гори се и сешто. Знаат сите, освен општина Карпош и градот Скопје. Господа од СДСМ, не знаеме што е полошо. Дали тоа што ништо не превземате за да се намали загадувањето, или доколку нешто е превземено, секогаш е прескапо и без ефект. Почитувани граѓани, ова е последна грејна сезона, каде вашите повици за помош и посветеност остануваат невозвратни. Следната година, локалната власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, заедно со вас, ќе спроведе низа мерки кои ќе донесат општина без депонии, почист воздух и поздраво секојдневие. Ви благодарам.